И покрај екстремното хиперхлорирање на градскиот водовод, водата во Гостивар се уште не е безбедна за пиење. Кризниот штаб кој го раководи министерот за внатрешни работи Панче Тошковски соопшти дека опасната бактерија Псевдомонас и понатаму е присутна во водоводната мрежа. Затоа не можат да се добијат трите последователни исправни лабораториски анализи. Министерот Тошковски најави дека ќе се зголеми континуитетот на мерење на квалитетот на водата од страна на повеќе институции. Тој смирува, граѓаните понатаму ќе бидат обезбедени со бесплатна флаширана вода. Ќе се зголеми, да речеме, континуитетот на мерење на квалитетот на водата од страна на повеќе институции. Почесто ќе се мери, така да штом ќе имаме три последователни, како што и соопштивме претходно, штом ќе имаме три последователни резултати на исправна вода за пиење на сите мерни точки кои што ги имаме во градот, тогаш ќе соопштиме на гостиварчани дека водата ќе може да биде предмет и на пиење, освен на да се употребува како што се употребува до сега како техничка вода. Експертите во однос на бактеријата велат дека нема потреба од паника. Проблемот со водоводната мрежа ќе биде решен во најскоро време. Таа бактерија најчесто се јавува како биофилм во цевководниот систем и најчесто се јавува од застоена вода. Со оглед на тоа дека претходно имаше и забрана за водата да се користи ниту за пиење, ниту за техничка, е очекувано истата да се јавува во примероците. Затоа е и постапено согласно протоколите. Хлорот кај каптажата е качено малку на повисоко ниво, правено е во неколку последователни периоди испирање на водоводната мрежа и целиот тој процес ние го следиме континуирано како лабораторија. И според инфектологот доктор Вело Марковски нема простор за паника во Гостивар. Тој вели дека најлошото веќе е поминато. Оваа бактерија водата е индикатор. Сосема е друго кога бактеријата е кај имунокомпрометирани луѓе како причинител за инфекција. Меѓутоа од едното до другото има многу голема разлика. Значи да не ги мешаме термините. Многу тешко настанува инфекција, скоро неможна кај луѓе кои се здрави. Додека институциите бараат решение во екот на летните горештини, гостиварци водата можат да ја користат само за бањење, перење и миење садови, додека жетта ќе ја гаснат само со флаширана вода, донирана или пак купена.